2 ноември е 306-тиот ден во годината според Грегоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 59 дена. 1687 година, во Отоманското царство, по буната од власт е тргнат султанот Мухамед IV, а на негово место дојде помладиот брат Сулејман III. 1903 година, на врвот Маргара, близу до селото Чајниште Мариовско, се водеше тешка борба меѓу четите на Ѓорче Петров, Лазар Поп Трајков, Иван Попов, Лука Иванов, Циле Кономлацки и Јово Јовановиќ од една и турската војска од друга страна. 1932 година е роден Стојан Ристески, познат македонски научен работник, поет и раскажувач. Бил самостоен педагошки советник за македонскиот јазик. Од 1983 година па се до пензионирањето бил професор по македонски јазик на универзитетите во Приштина и Ниш, а на Факултетот за туризам и угостителство во Охрид предавал културно наследство и култура на однесувањето. 1962 година е роден Трајко Велјановски, правник и политичар и осми по ред претседател на Собранието на Република Македонија. Должноста ја врши од 2008 година. Во Собранието ги врши и должностите како претседател на Комисијата за уставни прашања и шеф на делегација на Собранието на Република Македонија во Интерпарламентарната унија. 1971 година починал Михаил Илич Ром, еден од врвните советски филмски режисери. Главни негови филмови се „Ленин во октомври“, „Човек број 217“, „Тајна мисија“, „Адмирал Ушаков“, „Обичен фашизам“ и други. Роден е во 1901 година. 1990 година починал Панче Мировски, првиот лирски тенор на македонската оперска сцена и сноевидна легенда на Штип. Со група ентузијасти под диригентската палка на основоположникот на музичкиот живот во Штип, во 1924 година настапи во операта „Паљачи“, која се смета за прво музичко-драмско дело изведено во Македонија. 2004 година Џорџ Буш станал претседател на Соединетите Американски Држави. Тој е 43-тиот претседател на САД. Во септември 2015 година Буш бил одликуван со Орден на Република Македонија од страна на претседателот Ѓорѓе Иванов за големиот придонес во градењето на пријателските односи помеѓу Македонија и Соединетите Американски Држави. Орденот му го врачил премиерот Никола Груевски.